Тоа е многу сложено, рано е, не сме спремни, не знам какви изговори се бара, само да не се почне тој процес на воведување на отворени листи. И можам да кажам дека практично самите партии се заинтересирани да остане овој изборен модел, практично е повеќе, би рекол, партиски раководства и лидерите се повеќе заинтересирани, иако мислам дека се свесни какви штети тој изборен систем од затворени листи и нанесува на државата веќе подолг период и веќе толку државата е заглавена, толку државата е задолжена, толку е влезена во криминал, корупција, толку веќе пропаѓа, се распаѓа самата држава по сите шавови, што не знам со која душа тие луѓе сѐ уште кажуваат дека е добар системот и треба да остане со отворени листи. Но внимавајте, за оваа тема се говори само единствено после избори. Никако пред, никако да има некоја реална шанса.